Почитувани, Груевски и ДПМНЕ го продолжуваат својот проект за редефинирање на македонската историја, култура и идентитет. СДСМ е против последната иницијатива на власта за промена на имињата на булевардите, улиците, мостовите и плоштадите во Скопје. Земајќи предвид дека ваквите иницијативи претходно започнаа во Велес и Битола, јасно е дека ДПМНЕ сака да го избрише македонското историско наследство, а посебно оној дел кој е поврзан со НОБ. На ваков начин директно се загрозуваат битни елементи од македонскиот национален идентитет. Владеачките партии имаат обврска да ги почитуваат настаните, но и ликот и делото на личностите кои со својот историски придонес го овозможиле создавањето на македонската држава. На крајот на краиштата, граѓаните се и емотивно поврзани со имињата на улиците. Повеќето од нив се родиле, растеле, создавале семејство на една иста улица, а сега ДПМНЕ со промената сака да им ги смени биографиите на граѓаните. Ниту една политичка опција која добила четиригодишен мандат нема ексклузивитет на ваквата иницијатива, без да ги праша граѓаните, а посебно не на крајот на мандатот. Дополнително, промената на улиците има и финансиски последици. Оттука, крајно нелогично и неразумно е во услови на рекордна сиромаштија и невработеност, вака да се трошат парите на граѓаните. Груевски и ВМРО-ДПМНЕ шест години се повикуваат на волјата на граѓаните, а во конкретниот случај го занемаруваат нивното мислење. Тврдиме дека мнозинството граѓани во Скопје се против промената на имињата на булеварите, улиците, мостовите и плоштадите. Затоа денес го повикуваме градоначалникот Коце Трајановски и владеачкото мнозинство на чело со ДПМНЕ да ја повлечат иницијативата. Бараме градот Скопје да распише референдум на кој скопјани ќе имаат можност да го кажат своето мислење. Во спротивно, последиците од ваквата неразумна политика ќе одат директно на грбот на Груевски, Коце Трајановски и ВМРО-ДПМНЕ.